Може и покусо и за... Битна е суштината. Денес првата детска амбасада во светот Мигеши, преку програмата за мировно образование, организира работилница за застапување и лобирање, како да се воведе мировното образование во средните училишта во Република Македонија. Тоа е активност на Мигеши со неколку средни училишта, мултиетнички и градинки, со намера децата уште од најмала возраст во основното и средното училиште да ја учат културата за мирот, а се надеваме дека со воведување на еден ваков предмет во средните училишта ќе се избегнат сите предрасуди и стереотипи за поинаквите, различните, ќе се намалат тензиите и тепачките меѓу средношколците и едноставно ќе се зајакне средношколското учество во решавање и креирање на проблемите со кои децата се среќаваат во основните и средни училишта. Оваа обука ќе им помогне на учесничките и учесниците во оваа работилница со намера како да научат да застапуваат, да лобираат, кои алатки треба да ги користат, форми и начини за застапување, да ги мапираат клучните актери кон кого треба да се фокусираме во воведување на предметот мировно образование во средните училишта, се разбира во соработка со медиумите и нивното оснажнување, охрабрување да бидат лобисти на локално, национално и регионално ниво, се надевам еден ден ќе ни помогне да Македонија биде прва земја во овој регион каде што мировното образование ќе биде задолжително во средните училишта. Како е вашата оценка, дали има промена од овие обуки? Ова е прв тренинг што започнуваме со мировно образование, инаку детската амбасада е на регионално ниво во Ран детски развој, вклучена во неколку земји, во Албанија, Косово, Србија, Хрватска, Црна Гора, со помош на Early Years од Северна Ирска. И оваа градинка е дел од Pre-SEED мрежата и ние работиме со кукли кои децата успеваат да ги изразат своите емоции и чувства со воспитувачите кои поминале обука и така да ова е комплементарно на програмата Pre-SEED Ран детски развој со програмата за мировно образование. Ju lutem, profesore Sharban, a na tregoni mbi qëllimin e kësaj punëtorie? Së pari, i përshëndes përfaqësuesit e Megjashit, përfaqësues të cilët janë të parët për organizimin e paqes te ne në shkolla, po të të gjithë shkollat të tjera, si ato të çerdheve, ashtu edhe të filloreve dhe të shkollave të mesme. Përmes këtyre, në seminaret e ndryshme kemi marrë njohuri që të nxënësit tanë t'u komunikohet se si të kenë më shumë paqe, sa i takon jetës të përditshme, ashtu edhe në vazhdimësi jetës të mëtejshme. На кафе, ние што сме Не е во ред. Да. Ние што сме досредни, што Таму доаѓа. Да, да. Вие го знаете, дали? Да, да. Иако оваа работилница е за застапување и лобирање. Баш Имавме што сака да дојдат од нас, ама Да. Да чекаме за неа. Да, да се почнеме некако, а застапувањето и лобирање, ние до сега имавме во склоп на мировно образование, ама на друг начин. Пресме што се вика со застапување и лобирање и на локално ниво и на систем. Значи, до сега беше ушите на луѓето да се навикнат за образование за мир, мировно образование, како нешто ново. Оти до сега го нема. Па тоа ми дојде. И сега тоа, многу сме поврзани, оти заедно работиме и се исто ми дојде. Значи, луѓето се смеа, чудно им беше, еј, детски права, тоа само е за возрасните. И се смеа и после полека, полека им стана сосем нормално, се навикна увото и детските права стана составен дел на воспитно-образовниот систем. Ние сакаме како организација да бидеме не лидери, не би го рекла тоа лидери, ама да биде нешто што ќе направиме, ако бидеме добар, тоа не е план, па ќе видиме. Значи, цела други работи да станат составен дел на воспитно-образовниот систем, така и со образованието за мир.